Денес е петок, 16. август 2024 година, 229. ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 137 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 5 часот и 43 минути, а ќе зајде во 19 часот и 32 минути. Денот трае 13 часа и 48 минути. Месечината, која е во фаза на прва четвртина, нема да изгрее ова денонокие, а заоѓа во 1 часот и 10 минути по полнок.